Нашата радио програма, како што и ви ветив на вас, еве на линија имаме професорката Билјана Ванковска, со која ќе разговараме, односно ќе направиме една анализа за изборите, локалните избори во Република Македонија. Професорке, добро утро на вас. Добро утро и поздрав до вашите слушатели. И како и секогаш, еве, се подкрепуваме на вашите ставови, на вашето мислење. Доста сте актуелна, активна и така натаму. Па сакаме и за нашите слушатели овде во Австралија да ни објасните и пошироко се разбира онаму каде што ја слушате ова македонска радио програма. Локалните избори беа на 24 март. Еве, јас ќе направам една споредба. Во Австралија ние имаме локални, државни и федерални избори, а во Македонија имаме локални, парламентарни и председателски. Во Австралија после изборите нема никакви, односно и пред изборите нема никакви кампањи, нема автобуси, нема возови, нема сендвичи, нема пива, нема пренесување на гласачите од еден град во друг град. Во Македонија тоа го има. После изборите во Австралија сите ние со торбата на рамо и лека полека, нога под нога си одиме на работа без разлика кој ќе победи. Цела Австралија тоа го прави. Во Република Македонија се прават огномети, не баре не знам што се случило, а не се подразбира тоа дека се тоа само локални избори. Зошто е тоа така, професорка? Па, морам да кажам дека додека опишувате политичката состојба во Австралија, така првата асоциација ми е на едно здодавно општество. За жал, Македонија, па и другите земји од овој регион, не се воопшто здодевни. Значи, од избори во избори, практично така ни се движи животот. Ние како да сме така навиени, да речам, програмирани да живееме од еден изборен циклус до друг, со тоа што дури изборите престанаа да бидат секогаш редовни, нели на 4 или на 5 години, зависно од тоа за какви избори станува збор, туку се оди на предвремени. И постојано политичките елити, опозицијата особено повикува на предвремени, затоа што оној мандатен период изгледа предолг. Тоа ви покажува дека, освен оној елемент на циркус, на политички циркус, на политички спектакл, на политичка битка која на граѓаните им се прикажува како битка да се биде или да не се биде, постои и една реална битка околу ресурсите на државата, бидејќи државата е фактички единственото предпријатие, би рекла, или единствената компанија која функционира во Македонија. Значи, ние немаме стабилен економски, социјален живот, па граѓаните изборите да ги доживуваат како гласање, како активност во политиката, нели, оној што е граѓанскиот дел во кој тие одлучуваат, па да си се вратат на секојдневниот живот, туку е битка и понекогаш дури и за преживување. Вие велите денот после избори сте сигурни дека ќе си одите секој по својата работа и така натаму. Меѓутоа во Македонија луѓето не се сигурни дека ако не победат под наводници нивните, дека и работното место ќе го задржат. Освен тоа, самите политички елити се толку раскарани. Значи, целата изборна кампања има тон на воинственост, би рекла. И сето тоа ги подгрева и страстите, ама и стравовите. Така што овој, да речеме, пат имавме огромна излазност на локални избори, што е помалку и невообичаено, затоа што навистина веруваме дека Македонија е и пасивно општество во делот на граѓанството, дека луѓето изгубиле веќе надеж дека нешто може преку политика да се промени на подобро. Меѓутоа, ете, овој пат излезе дека заради настаните од 24 декември, заради оној цел период на тензии, дали ќе се оди или ќе се бойкотираат изборите, притисокот на меѓународната заедница, меѓуетничките тензии, сето тоа направи да граѓаните сепак на 24 март излезат во голем број. Од една страна имавме легитимни избори, значи големата излезност дава некаков легитимитет, нели, на избраните луѓе. Од друга страна пак имавме и голем број на правни нерегуларности,
и тој циркус, да речеме, од политичката сфера се потоа севе со денови се сели во институциите, првенствено Државната изборна комисија, сега Управниот суд и така натаму. Значи, сега имаме доведен во прашање легалитет на изборите. Затоа велам, по Република Македонија изборите не се тоа што треба да бидат, особено не па локалните. Постојано се обидувавме во предизборниот период, ние како, да речам, познавачи на политичкиот систем, кој каде можеше да укаже дека страстите треба да се смират, дека граѓаните треба да одлучуваат за квалитетот на живот во своите мали, локални, општински заедници и дека локалните избори не се парламентарни, не се председателски, не се далеку се од тоа да бидат референдум. Меѓутоа, сепак, политичарите успеа да подигнат тензијата на едно неверојатно високо ниво, па сега останува да видиме како ќе биде и вториот круг на избори, за да донесеме конечен заклучок. Професорке, овие локални избори за мене се исклучително како рок во вреќа кој дупи, кој страчи на некој начин, наместо граѓанско право, односно подобар живот, ние видовме етнички надпревар, проследен со националистички изјави од типот на Фатмир Дехари, сегашниот градоначалник на Кичево, впрочем каде што и целата војна се водеше дали Кичево ќе остане во рацете на македонците или ќе подпадне во рацете на албанските политички партии. Од една страна ја видовме приземјена како Боинг 797, кој е тој, така не знам, Теута Арифи од заменик председател и министер за евроинтеграција да трча по улиците на Тетово, па потоа го видовме Невзат Бојта од министер за локална самоуправа во Гостивар, па Фатмир Дехари го гледаме во Кичево и така натаму, што ми дава еден впечаток дека Али Ахмети многу мудро се сконцентрира на овие локални избори, каде што навистина со Кичево како да се спроведија одлуките на Призренската лига албанците во една голема држава. Овие Кичево сега е со градоначалник од албанска етничка припадност. Кажете ми, изјавите на Фатмир Дехари дека ако тргнеш од Тирана преку Елбасан, па Струга, Дебар, Кичево, Скопје, Чаир, Тетово, па до Приштина, сето тоа е една Албанија. Истото го каза и Изет Меджити од градоначалникот на Чаир, дека тоа го прават. За возврат, нашиот премиер, наместо да поднеси судски пријави кон нив, тој им возврати во иста мера, дека Кичево е Македонија, Кичево е наше, не го даваме Кичево, како Солун е наш или Трс е наш, ако се сеќавате. Видете, оваа ситуација на бојно поле по етнички план е нешто што беше предвидливо. Јас не би одела далеку до Призренската лига, меѓутоа еве само изгледа нашата јавност наистина има кусо помнење, ќе ги вратам на станите до 2004 година. Секако дека позадината за 2004 беше рамковниот договор од 2001 година, во кој фактички беше предвидено да се направи ревизија на локалната самоуправа, на општинските граници, и тоа беше дел од тој, да речам, под наводници мировен договор. Во 2004 година дојде времето на негова реализација, со тоа што ДУИ во таа ситуација беше во коалиција во владата со Социјалдемократскиот сојуз, значи со дел од денешната опозиција на македонска страна, и го донесла законот за територијална организација по етнички принцип. Значи, и тогаш исто имаше пазарење од типот на феудално однесување. Кичево е наше, не, Кичево отсекогаш било наше и така натаму. Кичево беше главната точка на недоразбирање и на тензи, и Струга, секако.
И третата точка секако главниот град, затоа што ако немаш 20% популација од албанска националност, градот немаше да биде двојазичен. Значи, тоа беа состојбите тогаш, да само кратко ќе подсетам дека реакцијата од граѓанскиот сектор и од тогашната опозиција беше референдумот, кој за жал не успеа, велам за жал затоа што јас самата бев активна во тоа граѓанско движење и во референдумските тие случувања и сметав дека граѓаните на Македонија имаат право да се изјаснат за еден закон, особено ако законот е донесен по етничка волја и е израз на етничката волја на лидерите на двете заедници. Кичево се до сега, значи, новата, да речем, македонска страна во владата, тоа е ВМРО, ДПМН, од поразот нели, на СДСМ во 2006 година, не превзема, ама баш никакви чекори да ја промени фактичката состојба, која велеше дека токму од 2013 година границите на општина Кичево изгледаат инаку, односно на градот ке му се придодадат селските заедници, кои се доминантно албански, за да се промени етничката структура на градот пак, кој како урбана средина е доминантно македонски. И тука имавме една шизофрена ситуација, една навистина подвоена ситуација во која партнерите од владата на централно ниво, на државно ниво, се однесуваа како завојувани страни во однос на Кичево. Преседан беше и она што се случи во делот на етничките, моноетнички коалиции, откако албанците се сложија да одат со еден кандидат во Кичево. Кичево на вистина им беше многу важно, значи Струга падна во втор план, затоа што веќе, да речем на некој начин, ево во албански раце. Македонците одговорија на ист начин со една исто чудна коалиција. Некој ја поздравуваа како освестување на македонецот, кој конечно ги препознава своите интереси нас проти другите. Меѓутоа, беше шизофрена таа работа од една причина. Не може вие на 50 километри од Кичево да велите дека едните се фашисти, а другите се, не знам, пропаднати транзициони, тајкуни и така натаму, да не ги набројувам сите навреди што си ги разменија, а само 50 километри понатаму да тврдите дека се тие во некакво братство, дека застапуваат македонски интереси, дека граѓаните без разлика дека кандидатот доаѓа од една партија, треба да го поддржат. Таму имаше многу валкани работи во таа кампања и дури доживеавме да портпаролот на ДУИ отворено каже дека и оние увезени гласачи од Пустец, како што се зборуваше, или од тие другите помали заедници околу Кичево, гласаат за ДУИ наместо за македонските партии, како што предходно договориле. Значи, имало и подкупувања, и шетање на гласачи, и местење на изборниот список. Значи, остануваме во сомнеш. Оно што е најлошо е што таквата кампања, за која добро забележавте дека заслужуваше можеби внимание на јавниот обвинител за повикување на меѓуетничка нетрпеливост, сепак остава трага со тоа што сега знаете кој ќе завршат локалните избори, ние ќе треба повторно да ги гледаме Груевски и Ахмети како партнери на централно ниво, како да ништо не се случило. Додека граѓаните доле остануваат раскарани, исплашени, и можам да ви кажам дека голем број на граѓани ми се јавувале на разни начини за да изразат немир, да изразат страф од новонастанатата ситуација. Мојот заклучок е дека не треба да се драматизира. Не велам дека не е загрижувачка ситуацијата кога некој ви се рекламира со облечен во униформа со калашников, со јуначки слики од 2001-та. Тоа не е демократска порака и не е граѓанска смирувачка порака. Меѓутоа, животот ќе продолжи понатаму. Прашањето е нели на користење на локалните механизми на демократија, на барање притисок на властите да си ја вршат работата, така што ја мислам дека и послова прва еуфорија
албанците, односно Фатмир Дехари во Кичево ке мора да ги смири страстите и наместо да вее албански знамења да се фати со улиците кои, знаете, се раскопани и живеат како да се во 19 век, а не во 21-виот. Професорка, така, да, таа етничка, да речам, реторика носи некакви поени на краток рок, меѓутоа на долг рок фактички го уништува и она малку меѓуетничка што постои во Македонија. Него добивме одговорот од вас. Зошто не се употреби законот на Република Македонија кога некое лице, особено како што е кандидатот за градоначалник на Кичево, односно сега е веќе градоначалник, пропагираше, односно јавно зборуваше за припојување на териториите од Република Македонија кон Албанија. Зошто премиерот Никола Груевски тоа му го врате на состанокот, односно на митингот во Струга, наместо да ги употреби институционалните механизми? И па видите, за да ги употребувате институционалните и правните механизми, самиот треба да сте чист. Меѓутоа, во Македонија е секогаш тешко да кажете кој прв почна. Затоа што секогаш ќе ви ископаат од вашите јавни настапи нешто што, и да речам, другата страна го има предходно кажано на некое место во некоја ситуација. Кај нас е точно дека се премолчуваат вакви драматични изјави. Особено, ајде да бидам малку и пристрасна, албанската страна го прави тоа со години наназад, кога најдрско, најотворено ќе порача, ќе спрети таква националистичка порака, па потоа ќе каже тоа било извадено од контекст. Тоа е вообичаениот одговор. Овој пат морам да признам дека говорот на премиерот беше незапамтен вид на таков говор отворен во македонскиот кампус. Значи, никогаш порано некој така отворено не порачал на кого му е за голема Албанија, нека повели, нека си замине за Албанија. Токму во име на тој соживот, да речам колку и да е лицемерен, се водело сметка. Овој пат работиве излегува дека како да излегува од да речам контрола, и тука веќе беше тешко, велам, да поведете правна постапка, затоа што ако го казните едниот, треба да го казните и другиот. Сега не може да тврдите овој бил малку повеќе радикален од колку другиот. Радикализам имаше на двете страни. Работата беше како тој да се избегне. Меѓутоа, морам да подсетам, значи, за сите оние што може би дури и му се воодушевуваа на говорот на премиерот Груевски, дека тоа е тој премиер кој дозволи да формира влада на начин на кој прво ги прости воените злосторства од 2001-та. Значи, тој стои зад она автентично толкување на законот за амнестија, со кој практично сите гревови, да речам, се избришани од досието на УЧК. Тоа, значи, да не ги набројувам другите работи кои таа коалиција ги има веќе договорено, така што говорите дури ми делуваат и како дел на оној политички циркус, меѓутоа правните консеквенции ги имаме ние веќе и по други основи. Добро, пред да одам на следното прашање за Кичево, пак се повратиме уште еднаш за граѓанското движење, каде што вие бевте и меѓу првите, односно прва личност таму. Подпредседател. Прва, втора. Да, втора. До денес знаеме, односно сите велат дека предавникот е Бранко Црвенковски, СДСМ и Бучковски. Вие бевте во средината помеѓу ВМРО ДПМН и СДСМ. Што се случи во тој период? Кој е предавникот? Па, видите, во политиката, особено велам заради кратката меморија на гласачите, веројатно, сите се во даден период или јунаци, или предавници, зависно од тоа која има моќта да комуницира преку медиумите, да создава медиумска слика и слично. Така што јас веќе одам на престанав да трагам по вистински одговор во смисла на јасна позиција кој е кој, затоа што секој е различен, зависно тоа дали е во позиција или е на власт. Граѓанското движење беше
едно, да речам, последно може би уточиште на граѓанската опција во Македонија. Тоа не имаше за цел да биде партија, барем не во, во своите почетоци, не беше така замислено. Требаше да создаде една граѓанска платформа на која граѓаните почнат да се препознаваат како носители на реални интереси, а не на некакви идеолошки или етнички, за да во иднина рационално одлучуваат во политиката да учествуваат, да партиципираат и слично. Меѓутоа, нашата несреќа беше во тоа што се поклопи ова бранување околу територијалната организација, законот, референдумот и некако можам да кажам слободно дека изгоревме во, во тој период. Дел од нас остана разочарани и од тоа што следуваше, да речеме, се случи да еден од главните поддржувачи на тоа движење го искористи, буквално го искористи движењето за да стане градоначалник на Скопје, и тоа во, во првиот тој налет, после неколку месеци, и тоа почне да, да опаѓа. Јас таа епизода сум ја, да речам, не сум ја заборавила, меѓутоа сум ја оставила зад себе. Меѓутоа, она што повремено ме, ме буди, ме подсетува на таа епизода е фактот дека работите на политички па и на етнички план ескалираат до тој степен на таква поделеност меѓу, меѓу граѓаните, и тој збор е многу важен, граѓани да се каже, значи припадници на заедничка држава, тие немаат каде да се сретнат. Значи ги делат по политичка, по етничка, а сега и по територијална основа. Така што мислам дека во Македонија, ако воопшто треба да се бара спас од ова оваа ситуација која води до се подлабоки делби, е токму граѓанството, е токму граѓанска опција, некаква. Добро, може требаше ли СДСМ и Бранко Црвенковски и Бучковски да го направат тоа? Мораја ли? Има ли спас од тоа? Па мислам дека не го направија може би сосема од своја волја. Сега ако зборуваме за 2004 година, притисокот на меѓународната заедница беше огромен. Тоа беше дел од тој рамковен пакет во кој на албанците требаше да им се даде и автономија на локално ниво, и тоа е, беше процесот на децентрализација, и требаше општините да се нацртаат по етнички клуч. Така да албанците бидат своји на своето поднаводници. Меѓутоа, не со идеја дека, како што рековте, преку од Тирана, преку Елбасан и така натаму ќе прават некаква, да речам, фиктивна или, или инаква голема Албанија, туку дека тоа ќе биде водење сметка за локалните работи. Меѓутоа, албанците уште при славењето на 100 годишнината на албанската државност сосема јасно покажа, значи и Сали Бериша, и Хашим Тачи, и нашиот Али Ахмети, среде Скопје убаво ја оцрта таа нивна, да речам, визија, која, знаете, многу суптилно ја пакуваат во европеизам, односно во интеграција во Европската унија. На крајот на Кришнот излегува дека за албанците Европската унија не е ништо друго, туку начин на остварување на големо националистички идеи. И тоа е злоупотреба на европската идеја како таква. И затоа јас го отфрлам како европеизам по дефиниција. Меѓутоа, ете, кај некои тоа се уште поминува. Да. Добро, ајде да се вратиме уште еднаш на Кичево. Мене ме враќаат спомените до назад во 2011 година, кога ВМРО, ДПМН и Никола Груевски се растрчаа по македонската диаспора низ светот за тројцата пратеника, за кои ние сметавме дека еден ќе биде од Австралија, еден од Канада, а пак од Европа ќе го имаат Дуи, но тоа не се остваре. Овај пат видовме, тогаш имаше пасивност од Дуи и од Ахмети, не излегоја во светот. Овај пат видовме обратна слика. Дуи во Европа, во Америка, Канада, и донесоја 5000 иселеници од албанска националност за да гласаат за Кичево и за Струга. Додека пак многу пасивни воопшто не се јавија во иселеништвото ВМРО-ДПМН. Нели е тоа дил од мајскиот договор на Ахмети и Никола Груевски? Тоа е, да речам, резултат на една веќе прифатена пракса во која, знаете, секој си гледа она што
може да си го направи во својот двор и не му се меша на другиот. Тоа е да, де факто, етничка поделеност. И јас обично ја велам една скриена федерализација која нормативно во закони и во устави немаме, меѓутоа на теренот така функционира. Ова што го кажувате како добра компарација, зошто македонците се крена од македонската влада додат во диаспората и тоа преку океанската диаспора, за да добијат еден или двајца, во случајов дури и тројца пратеници, покажува дека македонците се уште не ја сваќаат логиката на таа консоцијална демократија, каква што постои со рамковниот договор, во која фактички власта на локално ниво има многу поголема тежина, отколку што има власта на централно ниво. Фактички на централно ниво имате еден вид на федерален договор спој на победниците во двете етнички заедници. Меѓутоа, локалната власт е таму за да остане, за да се мери преку бројот на гласачи и жители во дадените општини. Ова што го направи Ахмети во Кичево беше битно за да се прекрши, знаете, битката, односно балансот, и да може би сега, откако ќе го заземат, нели, и преку општинска администрација и се што следува, се тргне во една нова насока, или може би дури, не знам, ќе видиме дали ќе има некаков бран на доброволни селувања или што ќе се случува, ми е тешко во моментов да предвидам. Меѓутоа, и фактот дека вице-премиерка симнувате од влада за да стане градоначалничка, министер за да стане исто градоначалник, ви покажува дека албанците своите најдобри кадри ги вложија токму во локалната самоуправа. И сега прашајте се зошто македонската страна, условно кажено, не ги употреби своите дути за локалната власт, затоа што таа се уште живее во сонот дека власта се води на државно ниво и дека таму, знаете, треба да имаат, и тоа не заради национални интереси, туку заради партиски интереси, да имаат доминација на своји луѓе. Знаеме и како излегоа изборите од диаспората, со колку нарушен легитимитет, нели, заради бројот на гласачи и сето тоа. И точно е дека Али Ахмети кога сака може да добие барем едно место во европската, да речам, диаспора. Дали било тоа договор во таа ситуација, не можам да кажам, меѓутоа јасно е дека Али Ахмети го добива оно што го замислил. Тоа е оно што на теренот се гледа. Да, добро. Нас се ни остануваат уште 2-3 минути, не повеќе. За тие 2-3 минути ќе ве молам накратко. Скриена, рековте, федерализација. Јас би рекол, Македонија сега ми наликува на Чехословачка во времето на комунизмот. Од една страна Чешка, од друга страна Словачка. Ние имаме сега од една страна албанската заедница, малцинство, сега веќе заедница, викаат, наместо малцинство, од друга страна со паѓањето на Кичево, македонскиот народ од другата страна. Ќе потрае ли тоа 5 до 10 години додека и официјално се федерализира? Јас одамна имам кажено пред повеќе години дека Македонија е федерација, само нема кој тоа да го каже. Значи, ја имаме на дело, а ја немаме во нормативните акти. Консоцијацијата која споменав може да постои во ваков вид на унитарна држава, меѓутоа исто многу е покарактеристична за федерални заедници. За жал, Македонија не можам да ја споредам со Чехословачка. Знам дека вие алудирате на она, да речам, бинационалност. Две заедници кои се во некаква тензија, меѓутоа Чехословачка се раздели со кадифена револуција, односно еден мирен развод. Стануваше збор за два релативно развиени дела од земјата, коите ги веќе си се одамна интегрирани, не само што се интегрирани, туку и добро функционираат во рамки на Европската Унија. На Македонија тоа, ако и се случи, нема да застане на некаква сомотска поделба, затоа што Македонија, особено македонскиот, речам, етнички дел, не може да обстане сам за себе. Албанската заедница веќе ги покажува своите, да речам, визии преку границите.
Не верувам дека меѓународната заедница во моментов има такви планови, и да, мораме да сметаме на неа дека таа е пресудниот фактор, судија кој ќе дозволи или не дозволи промена на границите. Мислам дека во моментов тоа е она што е фактор во, да речам, ова смисла на интеграција, дека не волноста на меѓународната заедница да дозволи уште едно прекројување на граници кој ќе доведе до несогледливи последици и на Косово, и во Босна и Херцеговина, и така натаму. Значи, во моментов тоа е тој статус кво. А меѓутоа, како ќе се движи внатре во Република Македонија, не сум многу оптимист со оглед на тоа што сите работат на дезинтеграција, а многу малку мина мислат на интеграција на земјата. Професорке, ви благодариме. Имавме добри 30 на минути со вас. Ви благодариме на исцрпното интервју и објаснување за се она што се случуваше, односно што се случуваше на 24. и после 24. март со локалните избори. Ви благодарам јас вас и голем поздрав до сите слушатели. До слушање.